на мотор. Шестгодишно девојче со тешки телесни повреди е префрлено на клиниката Карил во Скопје. Малолетно момче со телесни повреди е задржано во Кумановската болница и седум други лица со полесни повреди на кои им била укажана помош, а потоа се пуштени на домашно лекување, е билансот од синокишната сообраќајна несреќа што се случи во Куманово кај спортската сала. Сообраќајката настанала на крстосницата на булеварот Октомвриска револуција и Григор Прличев, при судир на два автомобила, Шкода и Сеат Ибица. Како што соопштува Кумановската полиција, во моментот кога автомобилот Сејат Ибица свртувал кон Григор Прличев, а Шкодата се движела право, дошло до судир на возилата, пошто Шкодата продолжила да се движи право и удрила во паркиран пасат и во двајца малолетни пешаци, родени 2009 и 2011 година, кои се движеле на тротоарот. Еден пациент на изследување е задржан кај нас на оделот. Моментално пациентот во Куманово е во стабилна состојба, без знаци за мозочни повреди, значи за интракранијални повреди и со знаци дека скоро во скорешно време тој пациент ќе се замине дома. Полицијата презема мерки за утврдување на причините поради кои се случила сообраќајната несреќа. Инаку вчера вечер улиците беа затворени за сообраќај во периодот од 21 часот до 1 часот по полноќ.